posle se, na site ni treba terapija. Или ќе се земеме, или ќе се разделиме. Добро. И ми се веруваш у која ситуација сум. Викам, дечко, дали си ти нормален? Викам, не можеш вака да ме устиш, ми дужиш. Значи, ти си го изговорила тоа. Имам друг. Будао. Име да ми кажеш дека ништо не си приметил на себе. И после тоа ќе водиме љубов. Многу испи. На терапија. Старт, понеделник, 22 часот.